почитувани сограѓани, за нас е една исклучително тешка година за Република Македонија. За нас е година во која економијата започна со крупни чекори да се движи назад. За нас е година со многу проблеми и тешки моменти. Година во која, за жал, се делевме и поделивме по сите основи. За нас е година во која имавме локални избори, на кои сегашната власт ветуваше дека секој граѓанин кој има поинакво политичко размислување нема да го изгуби своето работно место само заради тоа што има поинакво политичко размислување. Но денес се случува сосема спротивното. Професори, лекари, наставници, воспитувачи, работници, токму поради тоа ги изгубија своите работни места. За нас е година во која се затворени луѓе само поради својот патриотизам. Само поради тоа што искажаа својата љубов кон Македонија и поради тоа што сакаа да го одбранат уставот на својата држава. За нас е година во која го доведовме на работ сувереноста на државата. За нас е година во која меѓучовечките односи се на најниско можно ниво. Затоа, во 2018 година посакувам пред се слобода за патриотите и прекин на политичкиот прогон. Посакувам конечно заедно да се сплотиме и заеднички да почнеме да работиме за поубав Прилеп, економски посилен Прилеп, за поубава Македонија, за радосни лица, за среќни семејства. Почитувани сограѓани, јас, како председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и целото раководство, ви ветуваме дека во новата 2018 година ќе вложиме максимални напори за оваа образа која се појави помеѓу луѓето да ја снема. Ви ветувам дека ќе продолжиме да следиме работата на власта и ќе работиме исклучиво во интерес на Прилеп и на Македонија. На крај, ви посакувам многу среќа, здравје, љубов и успех на сите полиња. Ви ја честитам новата 2018 година и среќни Божични празници.